живееме во време не време, каде што сме поплавени од турски серии, од плачот на турските серии, живееме во време каде што политиката и политичката сцена ја надвладеа естрадата и шоу-бизнес сцената. Па затоа сум тука јас, со подршка на Метрополис, најдобрата радио, да создадеме најдобра YouTube емисија, ти реков ми рече. Пред се, ке ве забавуваме, ке ве смееме, ќе бидеме интересни, едукативни, а најбитна е насмевката, таа што ни го продолжува животот. Ветувам, многу големи гости и имења од шоу-бизнесот, од Македонија, Србија, светот и пошироко. Само за вас, за најдобрите гледачи, човеков што е представен во по-различно издание од другите селјаци водители, верувам дека веќе ви јаста за кого станува збор. Јас сум Давид Давидовски, а вие гледате Ти реков ми рече на YouTube каналот на Метрополис Радио. Метрополис, број 1 радио мрежа. Моите први гости во, верувам, најдобрата емисија Ти реков ми рече, нова емисија. Први гости со апетит на вистина ги виктав затоа што просто младата публика и повозрастата ги обажава, не само во Македонија и пошироко, нас скоро ќе настапуваат и во Хрватска. За тоа ќе ни кажат малце подоцна најпопуларните, најхаризматичните, најголемите звезди во Македонија и пошироко, мега популярните DJ Боне и Кристина Димитри. Добро дојдовте во Ти реков ми рече. Ти благодарам што не покани, повторпат, прв пат бевме во радио емисија, да. Не сум некако повеќе за вакви емисии. Па добро, сепак... Каде што визуелно може да не доживеат. Да, Метрополис Радио одлучи да направиме канал на YouTube и да снимаме емисии, кои може тоа да го направи најдобро, се разбира дека сум јас, Вальто. Добро, добро тоа како се чувствувате, ви се свиѓа атмосферава, амбиентов? Јас просто се изненадив, искрено, четири камери тука, светла, момци, тука... О, дозгора гледаш, се снимува кревет, ама за различни намени. Да, нема збор, нема збор. Не би се ја запам, што има за камери. Машка, Метрополис е свеќа сериозна компанија. Ми се свиѓа твојот стајлинг, младич. Фала ти, па пробувам нешто да се подобрам со последно време. Кога сме кај стајлингот, ајде, нели, јас сум, нели, оној што е врфи и сите други за мене се смешти која станува збор за екстравагантни маќет и си сосема друг стил. Абсолютно. Еве, например, најконтроверзната пејачка во Македонија, што јас и симнувам капа и обажавам, тоа е Кристина Димитри. Како се снаоѓаш, затоа што буквално секој ден у град слушам некои мавети за тебе, како може она вака, како смее она вака. А како? Да бидеш сајанки као другите? Ти си прекрасна. Како се снаоѓаш ебе со хейт коментарите? Например, некоја пејачка ќе каже Кристина се облека, леле, како за намакве се облекла, а како да се облече? Па со оглед дека организаторите ми кажа ти благодарам што вакво светло го врати Макфест, го вративте, тоест. Така да тоа се кажува, но јас секогаш викам, ете, тие хейтери или... Селјаци, слободно, јас како, селјаци како кажам. Како да ги наречам, а некако се првите што ни шират маркетинг и да не се тие нормално, нема наше имиња се шира толку брзо и мене ми е мило, бидејќи ако не збориш за некој поминуваве, супер, онака, некако тоа нема некој долг рок. Мислам дека ако... Имаш ли трема? Затоа што еве сепак пејачките се углавном, нели, зборам за Македонија. И секси, знаат да се облечат провокативно, но сепак ја задржуваат некоја нивна нормала и некоја нивна граница, што ти дефинитивно ја пробиваш таа граница. Дали имаш трема кога ќе те гледат чудно? Ја од искуство ти зборам, знаеш. Па искрено не сум видела чудни погледи, секогаш гледам така пожелни погледи. Опа. И ја исто. А што се однесува до другите, мислам дека ете и колешките или било што жените треба да го сватат сценскиот настап како сценски, а се што прават позади камерите кога никој не знае, дека тоа треба да се засрамат, а не дали јас сум се облекла вака или така, на крајот на крајштата. Секој би се облекол така да ете да има малку повеќе храброст. Така е, тоа е шоу, тоа е сцена, тоа го бара. Ево го, например, и Боно. Диджеи, ве, коски си идат у клубче, си знаат, онака, мајчка... Кошула, брат, крани. Не ме заебавај. Не, брат, ги видам ми се плаче, брат. На која музика? Ма на секоја, брат. На сите. Ужас. А види го, фрајеров. Како се снаоѓаш, например, ти со негативните хейт коментари? Па нега пробам да влезам у комуникација со нив, искрено, да видам зашо ме хейтат, и после некој пола сат. Од комуникацијата ми стануваат другарчиња, да? Па ме заследуваат. Па си правиме моја, ти ми пишуваат, па ти окей лик си бил, па викам, брат, не знам, на шо ти личам на тебе, на земјанин, јас сум човек од крв и месо.
не сум ништо различен од другите. Така е, они мислат дека ти си нели мега звезда со плава крв. Буквално со сите луѓе сум спуштен на земја, со секој разговарам. Многу си храбар, морам да кажам, на Инстаграм овај објавуваш се што ти пречи. Апсолутно, да. Може, ништо нема да смени тоа, бејќи сум единка, моментално работам да бидеме повеќе луѓе во таа мисла ја шо ја ширам. И добро ми оди, искрено, имам подршка од доста македонски андерграунд имиња. И моментално сега сите да ги представам на високата, ајде да наречам, светла сцена, пошто ова е андерграунд. И они сакаат исто така, така да работиме со тим на целта што ја сакам да постигнам, а тоа е да македонците имаат македонски артисти, македонска музика го, ова е стварно... и македонска сцена да заживе, но за секојаш кој што треба на, на најдобро, највисоко ниво, бидејќи не ми одговара цело време да имаме странци во нашите така е, локали така е, така е. И капиталот што ние секој ден го заработуваме да го врзгуваме во тие големи економски мрежи, како да не ги набројам државите околу нас. Ости се, а преска спомнав Инстаграм, кога сме кај Инстаграмот, не знам дали знаеш дека Кристина имаше проблем пред некој кратко време. А, да, јо хакна, ја го хакна, фало некаде. Кој ти го хакна? Боно, верувам дека не. Мораски нас изнервир. Опа, дали сте у врска, например? Например, само тоа не беше прашањето. Луѓе, јас имам овде пепелјарче, ако пушите, пепелјарче си имам, да знаете. Ја не сум потлакна, знам. Не пушам, не пушам. Добра. Што се случи со твојот Инстаграм профил? Па мислам дека ете им смета нешто на луѓето. Што? Па веројатно јас. Мојот Инстаграм. Ги пцуеш, ги тепаш, им крадеш пари. Што им правиш? Зашто им пречиш? Па кога гледаат, кога се плашат од тоа да успееш, они секогаш сакаат да те саботираат, но во мојот случај не може тоа да се случи. Ја навистина сум многу окей, во една емисија од кога заврши ми кажа и ние мислевме ти си многу нежна женска, и кога сум нежна женска, но додека не е нормална не бидам. Додека не ги покажам зубите. Така е. Но мојот Инстаграм го вратија за 10-15 минути назад и само им напишав чисто да знаат дека не можат ни тоа. Не можат ништо, просто. Имаш ли луѓе од подземјето кои ти помагаат? Јас сум подземјето. Јас да бегам од тука, ако не. Јас за такви луѓе повраќам, али дали имаш луѓе, например, кои ти помагаат? Па сега ми помагаат. За различни работи, еве, например, кој ми дојде у радио емисија, ми дојде со еден фрајер, така малце огромен бодигард. Незгоден, а? Па незгоден, кој ме стиста руката, ја му стистав и он виде и се исплаши. Човек го знам лично, така не верам дека трепнал. Али добро, Прнама, добро. Овај каже ми, не, сакам да те прашам, дали имаш луѓе кои ти помагаат, на пример, заедно со нифориште настап, ако некој случајно те рчне на настап, дали? Е, па има може нешто да раскажам кратко. Слободно. Да, секогаш доаѓаа луѓе кои што ме чуваат, да кажам, и не чуваат, и двајцата, како и да е, јас сум па и женско и малку по, нели секогаш женското е. Секси пилна, сака да каже, јака риба, да. Може да сме заден ред, да. И да не се случи сега на еден настап да не кажуваме град и место, да не следеа, не следеа. Буквално тоа заврши до полиција, бевме во станица цела сат, да. И така да навистина ако немаме такви луѓе покрај нас, ета некогаш ние си викаме, а веле ништо не може да се случи, ама навистина секој. Колку и да живееме како на хартија, леле луѓе, ова е демократска земја, сепак живееме во криминалистичка. Апсолутно, да. И така си завршивме. Само среќа, па и ние имаме малце такви врски конекции, па малце тешко ќе им биде на тие денес. Ќе пиеме и ти кафенце, може? Океј. Каже ми, по диска си идеш, онака, кога не пееш, сакам да кажам, кога си слободна. И онако си мајка, имаш синот, има најбаво име на планетава земја, Давид. Така. Кога наоѓа слободно време, не ме викаш, али си идеш по диска. Си ей, не те викам. Па не ме вика, лажа, не ме вика. Добро. Си искачаш. Добре, веќе после така ти кажам кајка сум следно, така да. Може. Мислам дека и двајцата ја сакаме таа особа и мора да одиме заедно. 23 декември. Да. Гете. Јелена Крлеуша ќе пее во еден скопски локал. Добро, идеме, може. Ете колку ние сме блиски. Блиски сме. Ама
многу ми се блиску задње време со Драган Темелков. Дали тоа значи дека ќе ти биде... Ме вара со него, брат, шо да ти кажам, ме вара шо. Е, дечкова ти издава. Дали тоа значи дека ќе ти биде новиот маш? Реков јавно дека... Боже, ти си постари ме се, а ја, млад, не се пуштам, шо да ја правам, не ќе мог бие. Гледај, вода само ми даш. Дај, чек, дај ја... Ја не сум во постари да ти го... Јам шампањац, ти реков. Не, немој, немој. Епа, педарска женска пијачка ти била. Бришам вода после. Добра, ако ќе се мажам, ќе отворим шампањ. Неќе, оно, Джек Денијел, сега ќе биде. Кажи ми бе, немој да ми одбегнуваш тема, молим ти се, кажи ми за Драган. Кажи ме за Драган, што... За Драган, што правите со Драган, што правите, што има ново? Не знам, брат, ја се разочарам. Миша се дружим. Леле, чекай, не можам. Добро? Се дружите? Сечи. Нема што да сече, бе. Ајде. Да, се дружиме. Дали има нешто повеќе од тоа? Па не, се дружиме. Стварно, Драган е супер личност и наистина во цена. Голем. Голем е. Голем е. Па голем е, висок. Па висок е, да, од мене е малце повисок. Да. Да. Многу го ценам ети како колега и ние и скоро се упознавме, може би пред месец дена. И ето, си комуницираме, си се дружиме, стварно е... Брзо за месец дена толку не комуницираме. Па добро се ја... Со мене толку не комуницираш година. Е, слушай се, некои медиуми шпекулира дека сте у врска. Дали е тоа вистина? Со кого чекам? Со Боно, со кого чекам, многу има. Со кој су у врска, бе, ја не знам. Што е ово? Ама не ли имаше девојка ти? Та бе, ја уште имам. А Кристина што ти е? Ама не се... Друга девојка е харем отварам, брат, се знам. А, она од Маја Берович, ја знаеш, харем, ба се... Добро. Да, ма јас ги имам харем от... Опа! Па се знаеш што испана, дека ја имам девојка, имам сега Драган Темелков, немаше што да прави и разбираш. Драган Темелков стварно нема што да прави. Не знам, не знам никога дека нема што да прави, он си гази, си го настави. Онај... Остај го бе ти, Драган, супер ми е Драган. Ева, кајде малце да се навратиме на историјата. Може, кога била Прва светска војна? Се заебавам, се заебавам. Кажи ми, вака, ти беше манекенка, освои големи успеси, победи на светско ниво, како беше? И после тоа, дали ти си се осетиш како мултинаменска алатка, мултиталентирана, и од манекенка решавам, ќе бидам пејачка, или па во манекенството нема пари, па викаш ќе бидам пејачка? Па искрено во манекенството и моделинг јас постигнав се што сакав. Уште на 15 така. Години првата круна е освоив, тоа ми беше цел од малечка. И ете, и доста го прошетавме, доста, мислам, каде не беше светот. Штип, Кочани. Не, мислам, на Кина и на други држави, каде што ете, вака нормално никога што не би отишла, може би. Поздрав до Штипјани, Кочани, наши пријатели. Поздрав до Кина! Добра. Никао. Така да... А навистина некои искуства ете пријателства ни светот што ете на пример не би ги стекнала со да сум тука само и да не се бавам. Добро, веќе годините се поминуваат и стануваш посозреана, раѓаш и дете. Да. Ова ете прашав еднашка, ама ќе те прашам повтор пат. Како се запозна со Данилчо? Ете. Со Кајмаковски, без В. Ајде да бидам бившата на Темелков, може доста ми бившата. О, бившата на Темелков. Леле, готово, значи вие сте били у врска со Темелков. Не, ама сериозно не можам бича за врска. Добро, поранешната сопруга на пејача Данелка Маковска, Кристина Димитриј, што е поголема звезда од него. Зошто се разведов тебе, бе? Ке ми пише се. Ја ќе му вратам. Овој, да не речам Драган ќе му врати. Кажи ми... Она да не си иста, па се сите на крај. Не, немам ништо против ја. Мене ми е се едно. Он сега се исплаши и све едно ми. Кажи ми бе, зашто се разведовте? Не, сака да ми го избегне одговорот. Зашто се разведовте? Е, почувеше многу убаво. Да? Кажи веевте? Окей, не, значи мора е професионално да ми се... Ајде, ајде. Тело, ака си ми близок и... Ако ме тери си, пополек, пополек. Боно тебе? Не, ја, кеш. Вас? Голис. Дај не прави афера него да му измислиме шо. Овој, овој секој ден боцка нешто на страна, што ќе му вадиме афери? Не, јас сум верен дечко, значи... Боцкаш салатичка, месо на тоа мисле, блеле, ама е перверзен. Не знам. Значи, Данијел, не ни се свиѓа го баталифе. Данијел, каже ми за мојот именјак Давид, како ти е Давид? Давид е супер, вчера, значи, испуштил апликација, морамо да кажеме, покажа кога на Бона. Да. Значи, како се вика та... Сомбол... Порнохаб, а не. Добро. Што е баш на миксетата. Да, бе, као миксетата, кај мен има драм пац. Диджиска има спуштена и пушташа музика и лупаш онака по... Знае да пее, има талент?
Па да, пееш мисли баш, баш сега, а многу е талентиран и за глума, и за пење, и фак интонација, и баш онака сме, мислам, веќе гледам дека ќе се бави со некоја јавна работа. Алалда му е, он беше шоу хороскоп рак? Не, Риби е во хороскоп. Риби, добра, добра, Риби, Адриана, Кешмир, Риби, они знаат онака да прават успеси. Овај, кога сме кај пењето, ги спомнав хетериве, знаеш што, зборат ова поема нема да пее. Шо, како се снаѓаш ти со тоа? Ако ти каже некој не знам да пеам, јебота. Јебота бембе. Јебота бембе, ајва. Па, искрено, сега не знам според тоа дека секојаш каде и да сме биле. Дори и во четврт, ако некој однака најша категорија град сега да не омаловажуваме, но ете некој град кај шо не се судува други. Прадејци. Не, оди. Не знам дека е тоа пусто. Има, има. А, ние секојаш полниме, секој место го полниме. Доаѓаат луѓе и секојаш се со супер забави, секојаш се со позитивни, така да... Ма луѓе, битно е шоуто, кај живееме, живееме во 72 или 2022, 2023 починјаме. Значи, бите е шоуто, бите е магијата што вие двајци ми ја носите дефинитивно. Правите песни, мојата милена песна е Карди, дали тоа го знаете? Ја мислам, ако не бивало, нема да имаме настапи година дена и да излеземе од короната први да се осмелиме, да почнеме со настапи, па после тоа се... Секој ден човече те гледам по портали, значи насловни страни пуниш. Така да тоа не го може, например, некоја што пее у опера. Пее, ама не пее. Кој пее, но не. Таа мисли да ти кажа, мисли. Ама ти не ми мислиш. Ама јас сум злото. О, реши, како беше она. Добро, ајде сега кога ако пееш зло, не мислиш како беше, сега ќе ми отпееш Карди. Затим докажаме на хитерите дека Кристина Димитри ајде, пее најдобро. Ајде. Со Бона заедно. Заедно. Жали да пушам. Рефренот. Ајле. Сакате матрица? Не бе, не. Мосак ќе направиме монтажа. Не се сеќавам. Дам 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 бам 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 бам. Може некоја српска? А, ова виолончело ми треба мене. Ми рапе песна да шуемо, нема таму многу за пење. Да, да. Па таре затоа не можам да свирам. Може салса, на пример. Ајде салса, Карди би. Карди би, Карди. Ајде, фенот, може. Биди моја салса, јас твоја глупо, звони кога сакаш. Ми стоиш добро, лама како Лондон, а тело згодно, баш си као лото, лото, лото. Фала, не, а моментално ништа, ама ке биде. А, ти фала пиш нешто на ајде. Ама изгаш као лото. Оооо, фала ти, само после тебе. Ај, на сите вака и вика, ај, не, первише. На кој викам, бе? Ај, на сите вака и вика, убав, убав, и на краја најдеја. Не знам кога љубомора на тебе или на мене, не ми е јасно се. Добра, ај, не љубомора, више ќе престанам. Од капата му пречи, знаеш како не гледа со очите? Да, не гледам, не гледам. Пазиш пе наглада да ти влезе у глава. Не гледам, не слушам. Боно, че е толку преуморен, да че он, ете и како диджејски настапи, он има најмногу настапи од сите диджеи кај нас. Јас се извинјавам. Алармот. Болерот Метрополис да го гасам, добро. Антибиотик да не пијам. Не, не пијам апчиња. Болерот Метрополис да го гасам, ќе го гасам, добро. И на пример кога се случува еве да имаме заедно снимање или ангажмани, он често во кола спи и ме чека мене затоа што е преуморен, така да не му заверува. Да, он навистина преангажиран. Да, буквално тоа сакав те прашам, мајсторе, секој ден настапуваш, пушташ, пееш, почна да монтираш у Метрополис емисии, како се снаоѓаш? Хаос, леле, луѓе, не ви го препорачувам мојот живот. Не се ама ви го препорачувам мојот новчаник, мислам. Не, се упари да ја тоа го свадив пред година дена. Пари, после ќе ме чариш, ја знаеш она? Не се снаоѓам баш добро, неколку работи не ги правам кај што треба, тоа ми е и казано. Сексот? Не, тоа више не ни го работам. Да тукам. Да тукам. Не си единствен. И не знам, се надпреварувам со самиот себе да се го поминам својот лимит. Лимит? Да. Ајде да направиме една кратка джингл пауза па да видиме каков лимит ја и ти и Кристина ќе направиме. Може? Да, да, со една прекрасна игра. Метрополис, број 1 радио мрежа. Оваа игра се вика предизвик цицка балон или па јади гнасотија. Така се ја крст. Аха, овде у ова балонче, гледаш, чекај, а, погрешка ова ќе го фати. Овие балончиња си имаш прашање унутра, ти сега ќе се го покреме балонот и ќе си одвлечеш прашање, тоа што ќе се падне. Ти треба да го одговориш прашањето и да го прочиташ. Ако не го одговориш, тогаш ќе си јадеш од овие прекрасни коктелчиња, коктел љубови после ќе ми ја пееш. Овде имаш риба во конзерва со предовар еврокрем, мешавина, микс. Овде имаш мешавина коктел со две цевки и тоа, со
кетчап и кафе, овде имаш оцет и кафе и овде имаш оцет и кафе, ова како джентлмен е помалце, ќе биде за Кристина, а ова е за тебе, а овие двајцата, пошто сте заедно, ќе се пиете од две цевчиња. И имате аерокрем со риба во, од конзерва. Можеме? Протеин и шекер, добра комбинација. Така е, ајде, кој ќе биде прв? Треба да пукнеме балонча? Да, не најдовме нешто за пукање, па тоа ќе биде со вилушка. Сакаш јас? Ајде ти да мокам, страфни ме на две работи. Чекай ме крени се да го пукнам. Ајде. Ајде, извест. Липчето, земи се го. Познавајќи те тебе, ке испијам се од маса. Све ќе одговорам само да не пијам. Утре рефрен или строфа на странски јазик? Еј, лесно. Ајде. На странски, па на странски, може да и на српски. Така е, бачи се. Да, да, добро. Ајде, ајде. Он ми се браќа по крв. Ајде, не помогни ме. Лагано, одамна. И колку песни има на српски, отпри нешто на кинески, отпри ми на енглески, не ме заебавај. Еј, са па ние правиме Балкан парти. Ајде. Сме стигнали уште у светот, чека до Хрватска стигнавме, ама ќе биде. Еј, да, Хрватска поста ќе ја правиме моја бе. Шта се увек питаш да може боле, сеќање све што сум сањала, нека воле црно ја хочу боје, волим што сам лагана. И не пите знамо сви да може боле, можда ти ја само такав дан, време на ти брзо дочи ќе и твоје, пусти ова ноќ да буде лагана. Браво! Па браво! И сега кој има храброст да каже дека Кристина не знае да пее? А? Оставе само хейтери бе, брат, имаш ова право. Оно! Ај, молим те, земи сија вилушката. Не, ја богам. Уи, добре, добре, знае да пука, знае да пука. Знае, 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 се си дико нима работа. Со кој наш пејач, пејачка од естрадата би имал секс? Хала ти, зашо морам да пеам? Добро. А морам да кажам со некој, а? Со кој наш пејач, о, пардон, пејачка би имал секс? Пејач, зашо да не? Па добро, вајде не е хомосексуалец, боно. Добро, се, ама виш, ако морам да го говорам за да пијам, ја со Кики ки имам секс, боле не оле да го пијам ова, бе. Ама ке те го викте Темелко? Не, бе, Темелко може само да се слика со не се, брат. Ја секој ден ја возам до дома и ја враќам, брат. Рикверц? Рикверц не сака. Леле, ајде тогаш. Мој си ти ако немаш тавика или па еве ти со вилушка. Дај, дај ќе ти помогнам па иди што. Ајде, помогнам. Ајде, за ова сум роден. За ова сум роден. Навеќе те на силикони. Ај. Леле, Господа. Вај дома не е лесно. Дали уживаш во оралниот секс? Во оралниот? Да. Ме интересира. Значи, колко е лунавен, дали? Дали уживаш во оралниот секс? Ти земи си нешто, бе. Така звана пушанка. О, срца, земи си нешто. Се напијам ево до оце да ти кафе. Мяу. Или леко кафе. Кристина Димитри пие оце со кафе, ајде. Абе, брат, немој ме, не, бе. Исто ко пушанка. Слушай, ти кажам дека немаш шанси да застанам у веца док кај што ќе те враќам у... Гадре? У лешо. Ово заслужува. Не е толку лошо. Уште да се напиеш ако сакаш. Ово заслужува аплауз. Боно, ајде уште една можеме со тебе. Овај не е толку лошо. Чекай, ја риба, рибата сака. Милена поза во секс. Кој е тоа Милена поза во секс? Па не знам како се вика она кој ќе се легне она на кревет и ја одос горе само лебнам, разбираш? Не знам како се вика од позите брат, ја не сум по имињата. Мисионерска? Не, мисионерска е легната. Она е легната фактички, ти рече како ти седиш? Не, она си е легната и ја одос горе брат, како светја. Ајде, мастрирајте ми е тоа. Тој ја го сака, значи еве, она е тука и ја вака, ме разбираш? Доги да не сакаш? Не бе, доги, скроз право легната. Па мисионерска, бе. Па не, бе, мисионерска. Па не знам, бе, не сум ја, брат, по имињата. Ја сум по работата, брат. Добро, добар си, добар си. Одбери си балонче, ебе ти јас. Ова е малецко. Ај. А, јас пак. Не, Боро, чекай, бе, Кристина, е Боно. Јас само помогни ми. А, да, не, само ќе помогнам, да. Ај, срце, види што те следи, бе. На кој, која наша пејачка не е местото на естрада? Топ. Во Македонија мислам дека освен на нас двајца на никој не му е местото на естрада. Ајде. Стој. Кочи. Само респект
да ти ще се дружим, ще се почувствам. Да, да, нема ништо лично, брат. Кај нас во Македонија има толку многу талентовани пејачи. Не, има талентирани од нас, брат, жабе, збори, живи се тега. Добро, вие заработувате у ПМ, добро. Да, од што толку заработуваме, не знам кај више да ги потрошам. На мене. Добро, значи рековме на кој не му е место. На сите се на нас. А, добро. Значи на Антонија Гековска, на тие не ми е место на естрада. Не знам, се не именувам тука, не сакам да се лутам со колегите, колешките та мола. Ај, Боно, ај, Боно, ти си по-реален. Боно, објаснува. Че има и што ме зледува. Отпе рефрен или строфа од македонска народна песна. Фооо, со мера. Ова е за тебе. Ја излези, Гјурјо, ја излези. Сестро, ја излези, Гјурѓо, на пенџере. Затворена. Отвори го! Отвори го! Отвори го! Не, не, ја излези, Гјурѓо... Ей, немој вака да ми се местиш, жеми. Много згодно изгледаш. Кај е Гјурѓа? Кај е Гјурѓа? Се извинувам. Се извинувам. Имаш една жена, не вика Персас. Добро. Сега ја сум. Сега ти си, ајде последно, може јас? Ни, ти си имал сила, бе. Мале, не се ръчкай, само не знам липчета кај ме отиде. Ама, гледаш, ја... О, мама, најдо. Саша, ти очитам, не, ај ти прочитам. Гледа колко сум педантен, брат, ама си собирам. Дали си имала секс во тројка? Не, ова е лесно. Не? Тоа би имала затоа што сметам дека... Ето, моите бивши партнери, тоа го знаат, јас вредам и за поиша, така да нема потреба од други луѓе. Ке скијаш бе шо? Јако живеам под Попова шапка, не знам да скијам. Не знаеш да скијаш? Се друго знам. Мала си уша, 26 години имаш ка да, се научиш. Да, ја пораснам. Добро. Идеме сега понатаму, може ли? Може, може. Идеме се на мал джингл. Метрополис. Број 1 радиомрежа. Слушайте се, да ме прашам едно прашање јас. Многу ми кастите. Дали мислите дека сте арогантни? Тоа кики, не знам, ја не касам нигде, да ви кажам искрено. Он се вади секогаш на мене затоа што мене кога и да ме видат луѓето, а секогаш касам и простуваат. Да, а ја да ме видат луѓето. А дали твоите, како да ја кажам, удварачи, ке ти простат ако, например, се омажиш сега повторпат? Не. Планираш брак? Не, извините. Па не планирам сега, ама тоа се случи, окей, ама не сега, сигурно. Ми се ветува цело време на мене, ама ја одбивам. Она сака сериозен маж, бе. Ja например, кој ме... Мислам, јас сум помлад, је ви га, али... Ова е дете? Уште едно? Да, уште едно. Едно, две, три, пет. Па јас сакам деца, да, зашо да не. Мислам, која ќе најдам мажот што треба. Ало, тука сум и... Кај бе ти, јас сум тука. Да, јас имам шест имача. Секоќа вака проблема. Ти бе женска имаш, фраер. Да, да, да. Како иде со низ? Брак планирате нешто, сватбича? Само ако се уозбили, да. Да, колку години има? 26. Аја, па добро. Озбилна е више. Не, не се шалам, 23. За мене збори, не можам извади од мозок. Ај, леле. Обсесивен, посесивна бивше, знаете та. Ај, нешто да ми отпеете, на сам крај нешто да ми отпеете. Ајде, кој? Не ми е добро до тебе. Србска некоја, ајде, која сакате, може и ваша, може и туѓа. Па не знам, ај, може наша некоја, ама нашите што? Што им фале на нашите? Много рапе, бе, брат, што? Е, кога сме кејпењето, пејето у Хрватска? Да, да, да. Како дойдовте до тоа? Епа не пронајдам. Лажи, моја работа беше тоа, значи. Да, кај Боно не најдам. Значи, нема врска, јас имам со работка со цел Балкан моментално. И испадна дека ја треба да идам, ја им викам, еј, па ја со Кики можам да дојам. Сега, еј, кој е Кики, не ни видел, нали? Еј, вика, девојка вас, мисла на сакај нас, вика. Така е, да, така е. И ни са ни наредила 3-4 настапи, имаме моментално преговарано само околу деталите. 3-4 настапи ќе споиме таму во Хрватска. Браво, браво, браво. Многу интересни места. Шо пари? Па, да ти кажам, браво, доволно за да не работам. Убаво заработувате? Да, убаво заработувате. Браво. Ја многу барен суму на Господ. Може и боле, ама доволно. Биди благодарен со тоа. Така ли е? Еве сега сам крај на песна. Која сакате вие? Ајде ти избери сите тројца ќе пееме. Сакате некоја од Карлеуша? Не ја знам, не ја. Е, не ја знаеш, е ти дала се, а не... Не знам, девојка, да како пропорционално... Од позади ја знаеш, од позади. Дека пее некои песни, само она ја знам, како се ми каже... Сладка, мала, та? Не, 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 инсомнија. Афродизијак? Шо бе ти со афродизијак? После тоа што пиеш афродизијак, нема. Да,
Та не е за пење тама, треба да земе. Ајде бе, кој сакате, ајде. За нашите гледачи специјално. Вуду ме може да ви дуке. Та не ја знам, ајде, слобода. Па не е таа вакво, не е... Нешто по... Шо сега сабам шаули за не сега да го пење. Ајде ти ца, ти си, кажи, пошто ние имаме... Некој што ми те... Ајде јас, еве, например, дали ја знаете песната Кеш Кеш од Адриана Кеш? Еј, леле, како не ја знам, брат? Ајде, може? Ја не знам. Умот ми го ше крај еден, до тера ми згоден. Ти знаев дека за мене е роден. Целиот живот барав таков дечко бара. А појма немав дека тој е мафијаш. Злато диаманти, скупи фирми странски. Ми доде, ми даде се тој. Како беше? О Боже, баш го сака беше што да е мој. Само што ја сгрешиме без тој Кеш Кеш. Ја пееме мафијаш инако. Еле, браво, тоа е многу сумуморно. Кеш Кеш, долар чиња или евра, дај ми Кеш Кеш. Чекаме, ама она бум бум најомба. Сузана, ќе пееме Сузана друг пат. Майки, самиот крај да ве прашам само што имате... Да, нормални. Што имате планови за иднина? Освен Хрватска нова година, правиме тезгиче нешто? Па има, мислам се ми го преговари, нели има денски вечер, не имамо таму спа, така да браво, не има. Браво, браво. Ја, искрено, сум планови да бидам број 1 и полово да остане тоа. Са сум број 2, ради Кристина е она број 1, нема. Ај, дојди. По уста сакам. Не, ќе ми раскрива. Нема, уста имаме тоа за фатерни смисли. А со мене? Каде, уста? Да. Уф, ме фаќа срцето. Обиди бо мурене. Диджеј Боно и Кристина Димитри беа моите први гости во Ти реков ми рече новата YouTube емисија поддржана од Метрополис Радио, најдоброто радио и најдобрата YouTube емисија. Фала ви што бевте мои гости. И најдобриот водител и најурбаниот. Фала. Најмодерниот и без јајте се вакна на јазикот, срце доја се. А, тај после. Немој после соки фаци ќе ми знаеш ти брат. Сасу со него малку комбинации. Се правите нешто? Да, си договараме тезги ово. А, тезги. Тезги да. Ама какви тезги? Не са, не спомнам, давам детали, мислам. Последен пат требаше му купам некој поклонче нешто, изгледам многу се цели било мене човекот. Да? Да? Мајке ми. Не знам што го правам као ге со Тараса. Треба да му се јаме сега во живо. Немам бреќ што нема, имам мислам нека. Ај, преќите. Ајде, преќите. Ај, јас го знам. Не се знае кој на кого љубоморен. Сите сме љубоморни. Најзгодната пејачка во Македонија, Балканот и по широка светска ниво, Кристина Димитри, најпопуларна, најхаризматичниот диџеј, диџеј Боно и јас. И Давид. И јас. Најурбаниот. Кој најдобро се знае. Субскрајбнете го каналот на Метрополис Радио. Гледајте не, ставите лайк, уживајте. И се надевам дека ве забавувавме. Одиме со многу наредни емисии, со многу популарни луѓе од македонскиот шоу бизнес и Србија. Свет и пошироко. Убав ден на сите. Чао, чао. Чао, си од мене. Чао. Метрополис. Број 1 радиомрежа.